Регионални вести на телевизија КИС за 2 август Илинден. Нека ни е честит празникот. Националниот празник 2 август Илинден во Тетово се одбележа со пригодна церемонија пред споменикот на револуцијата. Букети свежо цвеќе положија голем број делегации на здруженија на граѓани и политички партии. 2 август Илинден, националниот празник на Република Македонија, се одбележа денес во Тетово пред споменикот на револуцијата. Свеченоста започна со интонирање на химната како едноминутно молчење со што им се оддаде почит на загинатите, кои ги дале своите животи за денешна самостојна и слободна Република Македонија. Букети цвеќе пред споменикот положија делегација на Општина Тетово, делегација на Општинската организација на Сојузот на борци од Тетово, Армијата на Република Македонија Гарнизон Тетово, Сдружение на резервни офицери, Сдружение на воени инвалиди, Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН Тетово, Општинската организација на СДСМ Тетово, Општинскиот комитет на ВМРО Народна партија Тетово, Сдружение на воено-полициски ветерани, Бранители Бедем, Сдружение на пензионери, Сдружение на македонски херои, Сдружението на Срби и македонци Кут Бранко Чајка. Македонската историја има два големи историски настани поврзани со изден, новоразлични времења и услови, рече во својот пригоден реферат председателот на Општинската организација на Сојузот на борци од Тетово Јоцко Димитриевски. Тоа се Илинден 1903-та и Илинден 1944-та година. На првиот датум се крена илинденското востание кое заврши со трагичен, страшен крвав пораз, но истовремено тогаш со создавањето на Крушевската република победи македонскиот дух и свеста за негова посебност и потреба од своја собствена држава. Републиката траеше само 10 дена, но по своето историско значење е голема. Првата македонска држава со републикански карактер на Балканот. Вториот датум е Асном, величествен по своите резултати. Тогаш е остварено сето она за што намачениот македонски народ мечтел и сонувал низ вековите, за што гинеле многу негови синови. Повеќе од 20 години имало обиди Асном да се минизира, да се обезвреди неговото значење. Некои се дрзнаа дури и да го негираат, тврдите дека со нив започнува македонската историја. Меѓутоа, никој не може да ја промени историјата, да ги оспори фактите дека на 2 август 1944 година е создадена македонската држава. Некои забележуваат дека таа држава не била формирана на цела територија, дека две третини останале надвор од неа и дека не се направило ништо да се обединат сите три дела на Македонија. Но, дали во тоа време можело да дојде до нивно обединување? Оние што подобро ја познаваат и објективно ги анализираат тогашните состојби, знаат дека големите сили веќе ја имале исцртано картата на светот. Границите биле скроени, а зоните на влијание поделени. А ако се знае дека секогаш, како впрочем и денес, тоа што ќе го решеле големите сили било закон, тогаш речиси немало никакви шанси да се направи нешто повеќе за обединувањето. Асном е голем и по нешто друго, по демократските одлуки кои денес се актуелни и на кои може да им позаведуваат многу модерни држави. Впрочем, на првото заседание на Асном одржано од 2 август 1944 година во манастирот Светер Прохопчински избрани се 115 делегати, представници на цела Македонија и од Вардарскиот, Пиринскиот и Егејскиот дел. Донесени се повеќе решенија од историско значење за македонскиот народ. Донесена е декларација за основните права на граѓанинот, каде што се потврдува дека сите граѓани на Македонија, без разлика на националност, пол, раса или вероисповед, се еднакви и равноправни пред законите. На националните малцинства и се гарантира право на собственост, се гарантираат политичките и религиозни слободи, слободата на совеста и на вероисповедта и слободно може да ги изразуваат своите религиозни дејности. На граѓаните им се гарантира слобода на говорот, печатот и организирањето, а се забрануваат фашистичка и профашистичка идеологија. Годинава се одбележуваат 114 години од Илинденското востание и 73 години од првото заседание на Асном.
Денот на Републиката 2 август во Гостивар утрово беше одбележан со свечен собир и положување на цвеќе на споменикот на паднатите борци во градскиот парк. Денот на Републиката 2 август во Гостивар беше одбележан со пригоден собир пред споменикот на паднатите борци во градскиот парк. На чествувањето присуствуваа представници на боречката организација, политичките партии и граѓани. Празнувањето на Илинден традиционално го организира Обштинскиот одбор на Сојуз на борци Гостивар. Преку рефератот присутните се подсетија на илинденското востание од 903-та, случувањата и личностите од историското минато на Македонија поврзани со овој значаен настан. Се присетуваме за борбите, водени на Мечкинкавна, борбите на Слива, на Ножо и на други места. Се присетуваме на загинувањето на Гоце Делчев, најголемиот син на македонскиот народ од илинденската епопеја. Се присетуваме на херојската смрт на војводата Питу Гули и на многу други знаени и незнаени херои, војводи, комити, кои ги вградија своите млади животи, а не ја дочекаа ни 30-тата од животот, во темелите на денешна Република Македонија. Се присетуваме на прогласувањето на Крушевската Македонска република, прва на Балкана. Идеалите на Илинден духовно се вградија во свеста на новите генерации кои го продолжија делото на илинденците од илинденската епопеја, нагласи Гиновски во продолжение, осврнувајќи се на првото заседание на АСНОМ. Кај преживените учесници од Илинден, вербата во конечна победа не згасна. Таа се пренесува на младите генерации од генерација на генерација. Вербата во вториот победоносен Илинден беше вкоренета во нив и представуваше звезда воделка во идните слободарски походи, верувајќи во втор скорешен и победоносен Илинден. Тој втор Илинден дојде и победи во 1944 година. И не случаен е фактот што првото заседание на АСНОМ, кога се конституира Федерална Македонија во рамките на Југославија, се одржа токму на денот на Илинден, на денот кога пред 41 година се крена илинденското востание. Одбележувањето на 2 август во Гостивар продолжи со положување на цвеќе на споменикот на паднатите борци и едноминутно молчење во знак на почит кон загинатите борци за слобода. Цвеќе положија Сојузот на борци, Обштинската организација на СДСМ, Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН и Сдруженијето на пензионери. Во чест на Илинден, вчера вечер во Гостиварскиот центар за култура се одржа концерт на камерниот квартет на познатата македонска виолинистка Пламенка Трајковска. Председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов денес по повод прославата на Илинден порача дека членството во Европската Унија и НАТО неминовно бара жртва, но според него за секоја жртва е потребен широк национален и државен консензус. Тој говорејќи пред споменикот на првиот председател на Президиумот на АСНОМ Методи Андонов Ченто во центарот на Скопје, истакна дека на тој пат не треба да се жртвува идентитетот. За да знаеме што сакаме да стекнеме. И ако денес Кузман и Ченто биа погледнале својата татковина, нашата татковина, тие секако би се радувале на 26 годишнината од независноста, сувереноста и самостојноста, бидејќи тоа биле целите на борбата за национална слобода на Македонија. Но истовремено верувам дека Кузман и Ченто би биле огорчени што се уште ни се оспорува слободата за самоидентификација, самоостварување и просперитет. Централното одбележување на денот на Републиката и 114 годишнината од Илинденското востание традиционално се одржа на Мечкинкамен во Крушево, каде на Народниот собир се обрати председателот на Собранието на Република Македонија Талат Џафери, кој својот говор го започна со цитат од Крушевскиот манифест. Да се поклониме пред авторите на Крушевскиот манифест. Документ напишан пред 114 години, но актуелен и денес. Дозволете да цитирам еден дел од него. Цитирам. Елате, браќа муслимани, при нас.
да тргнеме против вашите и наши душмани. Елате под бајрако на автономна Македонија. Македонија е заедничка наша мајка и викат за помош. Елате да скршиме синџирите на робството, да се куртулиме од маки и страданија. Мили наши комшии, како турци, арнаути, елате при нас, браќа, да се слееме ушите и срцата и да се спасиме. Таа и нашата челјад и пречелјад да живеат мирно, да си работат спокојно и да напредуваат. Крај на цитат. Со ова водачите на Илинденското востание Никола Карев, Гоце Делчев, Даме Груев, Питу Гули и други знајни и незнајни херои покажале дека имале високо развиени цивилизацијски вредности и принципи за заедништво, толеранција и почитување на човековите права и слободи без разлика на вера, етничка припадност, пол или социјален статус. Споделуваме уште една заедничка определба, па ако сакате и сон, а тоа е целосна интеграција во Европска унија и во НАТО. Каква Македонија ќе изградиме, таква ќе ја имаме, порача премиерот Зоран Заев и повика на помирување на минатото и сегашноста заради иднината. Заедно со бугарскиот премиер Бојко Борисов го направија првиот чекор и се поклонија на гробот на Гоце Делчев. Има светла иднина за нашата Република Македонија. И има иднина за секого во ова наша убава земја. Историјата и минатото ги ставивме да бидат цврсти темели на кој што почнавме да ја градиме европската и евроатлантската иднина на Република Македонија, која што води до квалитетен живот. Го послушавме Делчев, тој рече, нека не се губи времето. И се здруживме, ги подадовме рацете меѓу нас и создадовме пат кон развојот. За развојот се потребни доброволно подадени раце на граѓани и народи кои се подпираат и подржуваат и така заеднички чекорат стабилно напред. Потребни и се и стабилност и развој на Република Македонија. Денес, кога се поклонуваме пред загинатите за слободна иднина, со чист образ можеме да изговориме дека и нашите генерации минаа низ предизвиците, владата и граѓаните на Република Македонија дадоа пример како може да се изчекори напред. Погледот мора да се насочи напред и да биде кон вистинската цел. Знаеме дека нашата стратешка цел се членството во Европската унија и НАТО. И Република Македонија, ве уверувам, го прави необходното. Подадовме раце не само внатре, туку и кон надвор. И еве, има одговор. Има раце кој се испружија кон нас. Еве сме заедно со нашите соседи и пријатели, официјалните представници на граѓаните на Република Бугарија, премиерот Борисов и дел од владата и парламентот на Бугарија, која покажуваат истата одговорност кон заедничките цели. Православните верници го учествуваат празникот посветен на светиот пророк Илија. Денес во патроната црква во село Стенче се славеше јубилеј 150 години од незиното возобновување со света литургија и венчавки по старите обичаи. Македонската православна црква денес го слави светиот пророк Илија Илинден. Денес во храмот во село Стенче, кој го носи името на овој светец, се славеше 150 години од неговото возобновување. Во утринските часови беше одслужена света архирејска литургија, чиноначалствувана од митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, во сослужение на повеќе свештенослужители од Тетовското архирејско наместништво. Големиот македонски празник Илинден, Илинден, кој во свеста на македонскиот народ повеќе асоцира на славното Илинденско востание и на Крушевската република, сепак во својата основа го има Свети Илија, лик од христијанската религија кој има значајно место и во народните верувања. Тој се смета за клучар кој го отклучува и заклучува небото и го пушта или запира дождот, бидејќи се верува дека тој повела со летните грмотевици. Преку овој голем пророк, Бог ја покажал својата сила, правејќи чудеса меѓу народот. Свети Илија имал задача
да го поврати отклонетиот Божи народ кон својот вистински Бог. Тие, иако во тоа време го спознале вистинскиот Бог, се отклониле од неговиот пат, почнале да ги забораваат Божите заповеди и Божиот закон, а тоа довело до многу несреќи, поделби и страдања меѓу народот. Браќи и сестри, така и ние денес, секогаш кога се отклонуваме од вистината и вистинскиот Бог, ќе изгубиме верата во Него, ќе престанеме да живееме според Неговите заповеди, поделбите и страдањата доваѓаат во нашиот дом, но некако казна од Бога, тука како последица, бидејќи ако на Божијата заповед сакај го ближниот како себе си, одговараме со непослушност, тогаш не што останува да се случува помеѓу нас, освен кавги, поделби, несрети, страдања и робство. Нека Илинден ни биде поука и посетување за важноста на Бог во нашите животи, да пристапиме со вера и најодговорно кон Бога и Божите заповеди за љубов помеѓу нас и да принесеме кон таа љубов дела на добрина кон ближните свои, кон црквата, кон семејството, народот, односно заедницата. И со чистота на телото и духот, да можеме да зачуваме слободата за која се борија и илинденците, зашто само таа слобода се зачува само ако самите се зачуваме слободни од грешноста, од грешната наша природа, на безлюбезност, безверност, безмилосрдие, која како последица на таа наша грешна состојба не доведува и до безнадежност, а тоа никако не смееме да си го дозволиме. По литургијата во храмот Свети Илија беше извршен чинот на режење на кумскиот колач и славските погачи, а во чест на починатите илинденци и свештено служители беше одржана панихида. Зашто во Твоја слава и во чест на светиот пророк Илија ова се принесе од Твоите раби, затоа добар Боже на оние што во убаво украсили сашуваат спомен, подари им се што просат за нивно спасение. По молитвите на Пресветата Владичица наша, Богородица светиот пророк Илија, чисто го прасуваме на сите свети. Амин. Црквата Свети Илија во село Стенче е возобновена во 1867 година на темели од стара базилика. Црквата веројатно е поврзана со археолошко наоѓалиште горе на Граиште, ние го викаме, да е градиште, кое потекнува од 5-тиот век, чи рано христијанство, каде има кое било седиште на епископ, кој вршел покрстување на населението од овој дел на Полок и пошироко веројатно. Црквата е возобновена веројатно со по иницијатива на селаните, затоа што биле претежно печалбари, веројатно ја изградиле, ја возобновиле црквата на тие темели од старата базилика. Село се предпоставува дека е старо 8000 години, кој што имаме доле археолошко наоѓалиште наречено тумба, околу 600 метри под селово, каде што се ископани археолошки артефакти, многу ретки за овој дел од Пологот. Инаку доле се пронајдени мајката Божица, која е една од најстарите артефакти најдени на овој дел од селово, пронајдени и печат на селото, пронајдени се и други керамички артефакти кои се сега се наоѓаат во музеот во Скопје. На денешното чествување во храмот Свети пророк Илија во Стенче се одржаат две венчавки според старите традиции, каде зетот, невестата и сватовите бе облечени во свечена горнополошка носија. Пред Бога судбоносното да го кажаа младиот пар, Љубиша и Ивона Герасимовски. Светан Отец од Синот и Светиот Дух. Амин, амин, амин. Се постенувам, чедото Божо и вона, за чедото Божо Љубиша, Светан Отец од Синот и Светиот Дух. Амин. Се постенувам, чедото Божо и вона, за чедото Божо Љубиша, Светан Отец од Синот и Светиот Дух. Амин. Се постенувам, чедото Божо и вона, за чедото Божо Љубиша, Светан Отец од Синот и Светиот Дух. Амин, амин, амин. Чувството неописливо, значи да се облечеш ваке, редко сте,
ali ja ve dočekavame da se zavenčavkava naša, ipak naša nosija. I jubilej slavi crkvata i čezni je što sme ja te vaka oblečeni. Go čustvujame starinskoto i da prodolži tradicija da se nadevame i naredna godina. Pa sekako zadovoljstvo da ga mi predstavuješe prvo što sam samo kum, a posebno što go napravimo po starite običaji. Денес во храмот Свети Илија се венчаа и Живко Серафимовски од Суботица, кој потекнува од Стенче, со неговата избраничка Марта. Живеам во Суботица, одавде ми е мајката. И тука се доведе ме се венчава, ми е друга жена, првата ми умре. Е. Зошто се одлучивте токму во родното место? Па, секој се одлучува во родно место. Умрам и ја. И сако година за Илинден доаѓам овде. Е, сега да направам и ова, дојдов. Мени е ово част. Јас сам иначе играла 10 година фолклор и врло ценим изворне и народне игре и народне обичаје и народну ношњу. И ово ми е част да се овде венчам. Прославата продолжи во дворот на храмот со звуците на тапанот и зурлите. Превентивна дезинсекција против комарци ќе се врши на подрачјето на Обштина Тиарце. Дезинсекцијата ќе ја спроведува Центарот за јавно здравје Тетово утре и задутре. На подрачјето на Обштина Тиарце, специализирана екипа на Центарот за јавно здравје Тетово ќе спроведе терористичка адуцидна дезинсекција со цел намалување на бројот на комарците. Дезинсекцијата ќе се спроведе во периодот од 3 август и 4 август во вечерните часови од 21 часот и раните утрински часови до 3 часот, зависно од временските услови. Дезинсекцијата ќе се врши со апарат за ултравиолетово ладно замаглување поставено на возило со приколка со предходница од друго возило со ротациono светло. Со дезинсекцијата ќе бидат офатени зелените површини на селените места и депониите во тоа подрачје. Надлежните служби му кажуваат на пчеларите и пчеларските задруги да ги преземат соодветните мерки за заштита на пчелите. Во случај на појава на неповолни временски прилики, дожд или ветер, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден. Премиерот Зоран Заев попладнево во Подгорица изјави дека нашата земја ја интензивираше соработката со земјите во регионот и очекува да стане 30-та членка на НАТО. Како што рече Заев, членството на Црнагора во НАТО е охрабрување, бидејќи тоа покажува дека сите може да се воздигнат и да придонесат за колективните потреби, но и за потребите на своите граѓани. Очекуваме Македонија да стане 30-та членка на НАТО. Енергично работевме во регионот. Ние се отвораме кон соседите. Вчера подпишавме договор за добрососедство со Бугарија и ја интензивиравме соработката со другите земји во регионот. Потенцираше премиерот, додавајќи дека ова се чекорите кои треба да придонесат за развој на Република Македонија и регионот. И американскиот подпредседател Майк Пенс рече дека администрацијата на САД под раководство на председателот Доналд Трамп ќе продолжи со истата политика кон Западен Балкан, бидејќи, како што рече, иднината на регионот е во ЕУ и НАТО. Американската повелба испраќа силна регионална порака до НАТО, Алијансата и до светот. Членството во НАТО е нашата заедничка иднина. Интеграциите во НАТО бараат од нас меѓусебна соработка, бараат политики на мостови, бараат зрели политички раководства кои имаат чувство за тоа што им е потребно на граѓаните на нашата држава. Бараат одговорност за регионална и глобална безбедност. Бараат свесност од наша страна како поединци кои имаат чест да ги предводат државите и како држави да придонесуваат кон светскиот мир. Со нашето присуство овде, на самитот на земјите членки на Јадранската повелба, ние велиме: да, подготвени сме да соработуваме во интерес на граѓаните на нашите држави и низ интеграцијски процеси да го донесеме регионот до неговиот дом, до големото семејство на НАТО. Црна Гора у НАТО е добра виест и за регион.
Добра вест се ова влегувањето на Црна Гора во НАТО, ќе има големи ефекти и ќе ги охрабри нашите суседи, кои што одат низ истиот процес. Ние докажавме дека реформите се исплатеа и дека постои надеж. Ние имаме многу пријатели во регионот и со кои ги споделуваме нашите искуства за тоа како да се донесе мир, стабилност и безбедност. Ние научивме исто така од нашите суседи кои што се придружија на Европската унија и кои што не подржуваат во нашата кандидатура со Европската унија. Нема мирна Европа без стабилни Балкан. И тоа е во интерес на Европа како и во интерес на Соединетите Американски држави. Западниот Балкан ја покажува различноста на западната цивилизација, прекрасен мозаик на слободни земји и народи, секој со своја уникатна историја, култура, јазици и традиции, и сите тие заслужуваат да бидат прославувани и заштитени. А Јадранската повелба има водечка улога во приближувањето на Балканот кон НАТО и другите алијанси. И подпредседателот на Доналд Трамп, Америка, Соединетите Американски држави, понатаму ќе ве подржуваат сите вас кога одите заедно кон оваа заедничка иднина. Денес имавме сончево и многу топло време. Дуваше умерен североисточен ветер. Утренската температура се движеше од 11 до 20 степени, а дневната од 33 до 38 степени. У Вендексот изнесуваше 9. Според прогнозата на метеоролозите, времето утре ќе биде сончево и многу топло. Утринската температура ќе се движи од 11 до 20 степени, а дневната од 35 до 40 степени. У Виндексу ќе изнесува 9. Тука е крајот на денешните регионални вести. Ви благодарам за вниманието и пријатно.